Вечерва на полнок истекува рокот за пријавување на болни и изнемоштени лица до Обштинските изборни комисии за гласање на престојните локални избори. Во Обштинската изборна комисија Штип на неколку часа пред истекот на рокот има пријавено околу 80 болни и изнемоштени лица, истакна председателот на ОИК Штип Виктор Вацев. Во ОИК Штип во моментот имаме пријавено 80 лица кои што не може да го остварат своето право на гласање во недела на 17 октомври, односно тоа се лица кои што ќе гласаат во домашни услови, како болни и немотни лица. Мала и бројот на пријавени лица кои се во домашна изолација сакаат да го остварат своето демократско право на глас. Меѓутоа, нивниот рок за пријавување е до 11 октомври. Во моментот имаме само 5 поднесени такви пријави за лица кои што се во домашна изолација и сакаат да го остварат своето право на глас. Болните и немоќни лица ќе гласаат во домашни услови, исто како и ковид лицата. Затворениците, лицата во притвор, во старските домови и внатрешно раселени лица гласаат ден предходно во сабота на 16 октомври, а за нив за утврдување на идентитетот и проверката дали веќе гласале, нема да се врши суреди за биометриска идентификација, туку ќе се користи спреј и УВ ламба. Гласањето на лицата со COVID-19 или во самоизолација го спроведува посебен избирачки одбор составен од здравствени работници. Предвидено е Обштинската изборна комисија по службена дејност да собере податоци од Државниот санитарен и здравствен инспекторат за лица кои се пријавени за гласање. ДСЗИ е должен во рок од 24 часа од добиеното барање да ги достави до ИК податоците за лицата пријавени со COVID-19 или во самоизолација.